К15! Епа бе, деба, у задње време идам да енглески, учам енглески за свои потреби. За бизнис. Него мани това, мене у задње време многу ме сакира това што го актуелисава проблемов што младичита, уште док мутисат и стискат бубулици, користат трава како би се надувале. То травата така ја викат марихуаната у жаргон, разбираш? И това. Иначе јас сум голем стручњак, јас за това имам читано многу литература, у забавници, магазини и слично. Јас знам, у наше време тоа не беше така. Тоа многу ме забрињава сеа. У наше време, и ја и Тошо бевме фраери веќе од сите тука и имавме еден пријател, тоа го викаа Пецо Коњ. Тоа беше хохштаплер, еден врвен, идеше стално у Италија и од тамо купуваше фармерици, едно друго шверцувана роба. И пошто у тоа време овдека кај нас уште немаше овие што ги викаат пицераи, едно друго, и он ќе му кажеме: „Пецо Коњ, ај, молим те, донеси 2 кила“, и он ќе донесе 2 кила овие што се става одозгора, оригано, и то, и ние идеме со Пецо Коњ, можеби продава трава, ова, и ќе стави, ќе даде у то папир едно друго, и он ќе го замота унутра, и то се ставља на папир, и онда то се вака, и то се мота, и онда то се лиже, и то цигаретата, то се вика џојнт. Мада не знам зашто, не можев да најдам у речник и това. Док и тогаш баш му даваме на еден со сникери што беше младич и му викаме: „Ајде“, и овој зима цигаретата, влече и вика: „Леле, каков филинг.“ То од англискиот збор to feel, што значи осеќање, осеќај, осеќа ти се. На пример, feel so good, то значи се осеќам лепо. Ја ова и у друга прилика го имам кажувано, можда ќе ова и това. И онда иде и зима уште еден дим и вика: „Леле, ова е права трава, човече.“ Јас со Тошо се изгазивме ова, пошто тој ни е уствари оригано, ориганото и диши, а го гледам тој цел конфузија овака. Истото конфузија иде од англискиот збор to confuse, што значи збуни ти се, збуњен и слично, и това, мислам, и ова. Док денеска ова нема тусул, то младичите користат права трава и то се надувава, то наркомани, то уопште не е лепо, то треба да се све да се руши, треба да се да лимун, спанач да се јаде, купус и слично, то да биде здраво и ова све. А не, порано никој немаше врска од ова вртластво и градинарство, денеска сите нешто трава, ова ми прават и това. Сите дуват, можем се членови на дувачки оркестар. То све треба да се ова, да се васпитава и това. И тоа уопште е лепо. Ајде, ајде побрзо, видиш да треба да идам на енглески. Past continuous, past simple, past continuous. К15!